По успешно реализираната јавна набавка, Општина Кочани склучи договор со трговското друштво Тасим компанија од Оризари, претпријатие кое од 5 ноември во наредниот период од една година ќе го врши општинскиот линииски превоз на патници на подрачјето на Општина Кочани. Превозот ќе се реализира на релација од населбата Оризари, Усова чешма, Бавчалук, преку спојот на улиците Бел камен и Страшо Ербапче до Лесна индустрија. Според договорот, Тасим компанија ќе има најмалку четири тргнувања дневно од понеделник до сабота, согласно одобрениот и регистриран возен ред. За автобуски стојалишта се определени вкупно 63 локации во Оризари и во Кочани. Патниците, како и досега, ќе плаќаат само 10 денари, односно 50 одсто од вкупната цена на чинење, додека другата половина ќе ја субвенционира Општина Кочани. Цената за оваа услуга е утврдена со одлука на Советот на општината. Откако беше воведен како услуга, општинскиот јавен превоз за прв пат сега ќе се реализира по спроведена постапка за јавна набавка. Претходниот превозник, Автоатом, од 1 август годинава престана да ја дава услугата како општински линииски превозник. При тоа образложението беше дека релацијата се покажала како непрофитабилна и неисплатлива за натамошно изведување. Изборот на Тасим компанија доаѓа по две неуспешно реализирани јавни набавки.